Дечки, како сте? Од која немам кажано оваа реченица или нешто слично, многу ми фалеше, ама се ќе ви објаснам. Баш во ова видео. Сметав дека како Скратен корнер, како организација, ви го должевме ова видео за да објасниме што се случуваше изминативе неколку месеци. Веројатно забележавте дека не немаше на YouTube или не немаше било каде. Не бевме нешто претерано активни во изминативе три месеци. Со добра или со лоша причина, ама дефинитивно има причина. Нели? Од каде да почна? Како што знаете, ја завршивме минатата сезона баш во форма. Се случи, мислам, имавме многу добра сезона, ја покривме до крај со видеа, бевме активни. Бевме домаќини на гледањето на финалето на Лига на шампиони во пивара. Ја добивме таа можност да го интервјуираме Жилберто Силва, освојувач на светско првенство, освојувач на Премиер лигата. И некако се одеше многу добро. И тука некаде заврши сезоната и работите престанаа да одат така подмачкано како што се имавме навикнато во таа цела година. Работевме напорно за да оди се супер. Се трудевме многу во текот на изминатата сезона. Меѓутоа, во, ајде од каде да кажеме, во текот на летото наидовме на некои пречки, организациски проблеми, сакате кажете и финансиски прашања, прашања околу кадарот, прашања околу сето она што ние го правиме и начинот на кој што го правиме, меѓутоа дефинитивно имаше организациски проблеми кои што не се во целост решени ниту сега, но сметаме дека не можеме повеќе да ве оставаме без содржина. Поради тие организациски проблеми го пропуштивме почетокот на сезоната, стартувавме доцна, подготвивме доста материјал кој што нешто од тоа беше објавено, нешто од тоа не беше објавено и ја започнавме соработката со Геймплан. Нивните видеа можете да ги најдете на нашиот канал, на посебната фантази плейлиста. А ние, како Скратен корнер, што по наша вина, што поради некои ситуациони работи, престанавме да снимаме активно. И еве сега ви го објаснувам токму тоа, зошто се случи и како се случи сето тоа. Да не влегувам во детали, мислам дека деталите не ве интересираат, а и реално би ве замарал со повеќе детали околу оваа тема. Она што треба да го знаете е дека најлошото е зад нас. Елиминиравме дел од организационите проблеми и се враќаме. Да, Скратен корнер официјално се враќа. Нов тип на видеа, нов формат, малку поразличен од она на кое што бевте навикнати изминатата сезона. Меѓутоа имаме свежи идеи, имаме многу идеи за содржини кои што сакаме да ви ги пласираме тука на нашиот YouTube канал и на нашите социјални мрежи и нови соработки. Нови соработки со нови организации, со фудбалски клубови, веројатно видовте дека сме веќе во добри односи со најновиот фудбалски клуб во Македонија, ФК Слободен. Така што од тука па натаму ќе ве држиме известени за сето она што се случува во светот на фудбалот. За сите новости, за сите теми кои што не интересираат, за нашите омилени лиги, играчи, за Лигата на шампионите, секако, за светското првенство кое што следува. И да, останете со нас, бидејќи ќе се потрудиме, ова ви го ветувам во име на, ова ви го кажувам во име на Скратен корнер, во име на целата екипа, дека ќе се потрудиме да го направиме тоа на најдобар можен начин и да бидеме повторно редовни со содржината која што ја вадиме за вас. Останете со каналов, бидете добри, Скратен корнер се враќа. Тоа. Ајде.